Почитувани граѓани, СРСМ бара јавното обвинителство да отвори случај за сериозните наводи за организиран криминал со тутун и цигари. СРСМ остро реагира на молгот на институциите, посебно на јавното обвинителство, кој што има должност да ги штити интересите на граѓаните на Република Македонија. Власта на Груевски во паника, деновиве до Ливче го собира нелегалниот тутун на нивите во могила, мислејќи дека така ќе го покријат случајот за кој што има сериозни индиции дека се вмешани луѓе од власта. Но прашањата остануваат отворени, а должност да ги разреши има јавното обвинителство. Дали и со чие одобрение цели 5 години вон законски се садел тутун во могила? Дали овој тутун завршува во Скопско Рачиново? Дали и со чие одобрение од врвот на власта одел црниот тутун на релација могила Рачиново Косово? Кај кого завршувале цели 5 години по 5 милиони и 200 илјади евра пари на црно? Кој избегнувал цели 5 години данок во износ од над 2 милиони и 500 илјади евра годишно? Зошто акцијата се спроведува дури сега, откако СРСМ го обелодени скандалот? Како е можно Министерството за земјоделие 5 години да не знаело што се случува во могила и навреме да ги предупреди земјоделците? Како е можно МВР и инспекцијските служби да не знаат што се случува во могила цели 5 години? Кој ги навел луѓето незаконски да садат тутун? Тоа исто така кршење на законот. Одземањето на тутунот не е решение. СРСМ апелира институциите да не се преправаат дека ништо од ова не слушнале, туку да испитаат дали и кој од власта стои во позадина на случајот Вирџинија.